Голем број на биографии беа оставени кај потенцијалните работодавачи со надеж дека меѓу нив ќе го најдат соодветниот кадар кој што им е потребен. Аџи Бадам, сестри на поликлиниката од Битола, заземе учество на овој сајм пред се за да невработените лица се запознаат со поликлиниката, а да оствариме еден вид на контакти во смисла на поблиска соработка по однос на доставување на CV-а, потреба од вработување, потреба од работници од нов кадар, бидејќи нели како поликлиника сме особено во здравствената дејност специфицирани, меѓутоа има потреба значи од доста на тип на помошен персонал кој што работи, значи не само од здравствената дејност, него и помошен персонал, па да можат граѓаните на Битола да се запознаат.